Со положување на свежо цвеќе пред бистата на Малина Попиванова во училишниот двор во Кочани беше одбележан патрониот празник на училиштето. Поради состојбата со коронавирусот, дел од вработените на чело со директорот Благој Петров скромно одадоа почит на патронот Малина Попиванова, чие име го носи Кочанското училиште. Директорот Благој Петров информираше дека оваа година се слави 35 години од основањето на училиштето. Воедно се чествува и 118 години од раѓањето на правоборката на Народната ослободителна борба Малина Попиванова. Тој додаде дека во текот на зимскиот период во основното училиште Малина Попиванова е извршено реновирање, истото е бојадисано, а во училниците се поставени нови клупи, лед осветлување, а обновен е и подот. Во тек е и тендерската постапка за изградба на повеќенаменско игралиште во дворот на училиштето, а во иднина ќе се фасадира и училишната зграда. Воедно, Петров апелираше до учениците да останат дома и да се заштитат, со надеж дека што побрзо ќе се вратат во училиштата, а дека наредната година празникот на училиштето ќе се одбележи како и што одликува.